Așa. Moacă o să ai o slame. Jar o slame? Da, tădina o să zame. Așa ce te na plavi? На главе ми е лонат плави. А што ќе ти бе плава? Да пометам снег за крова. Ти си снег по чудар ти. Да ми само реши од чега ти е бол. Мој нос е од мекве. Ето ти од чега е. А ти? А ти за кој иди што дали од нега? Наклон?